Во третото продолжение од емисијата ќе ви биде прикажан начинот на водење на борбата со сите пропратни елементи за одржување на еден надпревар. За ова ќе ни помогне нашиот најдобар борачки судија Стојан Колев, а за на крај на емисијата ќе ви прикажеме демонстрација на техники со нивна оценка. Меѓународните поединечни надпревари се одвиваат во сали во кои се поставени три душика, а домашните надпревари се одржуваат на еден или два душика. До душикот има семафор со кој раководи посебно лице на кој се испишуваат освоените бодови и изминатото време. На записничката маса има уште и таблички со бројки, стоперица и гонг. А покрај секој душик има и компјутер и камера со телевизор, кој во случај да дојде до некоја спорна ситуација, во моментот се повторува и се донесува конечна одлука. Душикот е стандарден за сите званични надпревари. На него се забележуваат разни бои, секој од нив си има различно значење. Внатрешниот дел на душикот е обележен со жолта боја и се вика централна површина за борење со диаметар од 7 метри. Делот обележен со црвена боја тоа е пасивна зона со диаметар од 1 метар. И заштитна површина тоа е делот со сина боја, а со диаметар од 1,5 метар. На средината на душикот има обележен круг со црвена боја, чиј внатрешен диаметар изнесува 1 метар. Две спротивни кошиња на душикот мора да бидат одбележени со црвена, односно сина боја, за да знаат борачите од која страна да се постават, односно борачите со син дрес од синото кьоше и борачите со црвен дрес од црвеното кьоше. Во случај на лоша видлива, душикот се поставува на подигнат подиум кој не смее да биде повисок од 1 метр и 10 сантиметри. На сите надпреварување на преварот го водат тројца судии кои го сочинуваат со судиското тело, председател кој седи на чело и има најголема функција, бодовен судија кој седи во страна и судија на душикот кој е одговорен за прописно одвивање на надпреварот. При оценувањето на изведената техника од страна на судијата на душикот, неговата одлука треба да ја прифати најмалку еден од двајцата судији. Во случаите се различни оценките на судиите, се прекинува борбата и председателот ги повикува на консултации и донесуваат заедничка одлука. Судиите се облечени во бело. Судијата на душикот мора да има свирка со која единствено се почнува и прекинува некоја акција. Раците на судиите се одбележани левата со црвена трака, а десната со плава трака, за да се знае на кого од борачите им се доделени поените. Борачите за надправа се облечени во специјални борачки патики кои го покриваат скочен глоб на ногата и специјални борачки дресови и секојаш се во плава, односно црвена боја. Кој во каков дрес ќе биде облечен зависи од тоа кој поред е напишан во званичните листи, односно прво напишаниот во листата го има црвениот дрес, а второ напишаниот го има плавиот дрес. По најновите правила кои се применуваат од јануари 1999 година, времетрајањето на борбата е 2 пати по 3 минути со 30 секунди пауза за сеньори и младенци и 2 пати по 2 минути со 30 секунди пауза за деца и кадети. Во случај на нерешен резултат, во регуларното време се оди на продолжеток од 3 минути. Ако и во тој случај нема победник, се донесува судиска одлука кој ќе биде победник. Програмата на званичните меѓународни надпревари трае 4 дена, како Олимпијадата, светските и европските првенства. И по правило, еден борач не треба да има повеќе од 4 борби во текот на еден ден.
борба е кога ќе се најде во опасна или туш позиција.
Познавачите на историјата често велат дека се потребни многу истражувања и големо знаење за да се доводи толку голем историски период за кратко време. Се надеваме дека на овој начин успеавме да ви доловиме барем дел од оно што представува борењето како рефлексија на човековиот инстинкт да се одбрани себе си. Како спорт со кој не само Штип, тука и Македонија во целост треба да се горде. Борењето покажа дека може да го сврти внимањето на сите любители на овој спорт. Не знаеме дали и колку успеавме да одговориме на вашите прашања за борењето, но имајќи во предвид дека се работи за спорт чии корени лежат уште со почетоците на човештвото, свесни сме дека времето за да се покажат сите сегменти од развојот на борењето со кое располагаме е прекратко. Во секој случај се надеваме дека во вас, а особено каде младите, разбудивме интерес, па дури и љубов кон борењето како спорт во кој секоја млада единка на свој начин би можела да се изрази себе си. Да се надеваме дека во наредниот период ќе можеме да реализираме проекти од поширок карактер, посветени на овој значаен спорт кој во последно време ги надмина и баревите на половата припадност. Може би на тој начин ќе успееме да дадеме свој придонес во порастот на бројот на љубителите на борењето, затоа што овој исклучителен спорт тоа и го заслужува.